Рачна бомба, пет парчиња оружје и многу муниција. Ова го запленила полицијата во домот и во викенд куќата на жител на Кочани. Против него се очекува да биде поднесена кривична пријава. Цел арсенал оружје чувал во својата куќа и во викендичката 36-годишниот кочанчанец. По добиената наредба од истражен судија за претрес, полицијата имала што да види во куќата на улицата Карпошова востание и во викендичката во селото Костин Дол. Министерството за внатрешни работи соопштува дека во викендичката при вчерашниот претрес пронашла рачна бомба М35. Кочанчанецот во својот дом држал боева пушка М48 со оштетен фабрички број, воздушна пушка кинеско производство, кундак за пушка со заштитник за механизам за повлекување, пет куршуми, ловна пушка, карабин, патрони и друг вид на муниција. За оружјето и за муницијата ДМ не поседувал соодветна дозвола. Сите предмети му биле одземени и по целосна документација на случајот против него ќе биде поднесена